Музеот на Македонија со години има одлична соработка со Универзитетот Гоце Делчев во Штип и ова можност што имавме до сега и ја реализиравме и официјално со ректорот, така да и официјално сега ја продолжуваме таа соработка. Музеот на Македонија се вклучува и официјално во образовниот процес на универзитетот и со тоа значи имаме една поширока, поголема можност за соработка и на домашни проекти, меѓутоа и за еден вид на меѓународни проекти кои што ќе ги реализираме во партнерство. Јас најдам пред благодарност на директорот на Музеот на Македонија што најде време да дојде на универзитетот и да потпишеме договор за соработка и да продолжиме до сегашната соработка во рамките на она што значи културно и културно наследство на Република Македонија и она што значи сегашно творештво во делот на оние, да кажеме, автори кои творат во делот на културата во Македонија. Реков, во насока на отварање на универзитетот се поголемо и поголемо отварање кон општената заедница и кон другите, и ова е чин на отварање на универзитетот кон музеот на Македонија и се разбира нашите студиски програми во делот на историјата и археологијата од една страна, од друга страна делот на ликовната уметност кои се присутни на нашиот универзитет, во секој случај ќе дадат голем придонес во поддршката на оваа соработка со Музеот на Македонија. Мислам дека и студентите и сите оние кои творат во културата ќе имаат голем придонес од ова. Значи ли тоа дека она што досега го имавме со заводот Музеј Штип, соработка на изложби заеднички, сега ќе се пренасочи во насока на имплементирање во студиските програми на оваа соработка? Значи дека сите оние кои се заинтересирани да соработуваат со универзитетот, ќе соработуваат, универзитетот е отворена структура и нема да прави никакви проблеми никому во поглед на тоа. Сите кои сакат да соработуваат со универзитетот може да соработуваат без никакви ограничувања.